Најпознатиот штипски адвокат во бегство со иницијали НН заглави уште еден извршител, овој пат кривична за несовесно работење во службата, денес доби 36-годишна извршителка од Скопје со иницијали ЕП, која идентично како и претходните неколку, наместо на клиентите кои побаруваат, парите му ги исплатила на сметка на штипскиот адвокат. Во извршна постапка, присилно наплатените парични средства по основ на главен долг и камата од Министерството за внатрешни работи на Република Македонија, врз основа на правосилна и извршна пресуда на Основен суд Штип, наместо да ги исплати на трансакциската сметка на доверител од Скопје, врз основа на адвокатско полномошно ги исплатила на трансакциската сметка на адвокат од Штип. Со ваквата противзаконита активност, пријавената му овозможила на адвокатот да се стекне со противправна имотна корист во износ од 42.164 денари. Ова е трета кривична пријава против извршител за истото дело. Претходно кривични добија и извршители од Штип и Свети Николе. Инаку, штипскиот адвокат повеќе од година и пол е во бегство, откако полицијата откри измами поврзани со неговото име, тешки над 50.000 евра. Најнапред тој едно возило продал на тројца клиенти и вкупно од нив наплатил 22.000 евра. Потоа околу 25.000 евра наместо на сметки на клиентите со лажни потврди и полномошна префрлил на своја сметка.